Почитувани, Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН веќе трет ден е домакин на младината на Европската народна партија. Во рамки на оваа конференција денес се одржува состанок на Генералното собрание на младината на Европската народна партија. Собранието беше отворено од страна на потпредседателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски. Изминатите два дена представниците на подмладоците од нашите сестрински партии има прилика да го посетат Собранието на Република Македонија, каде има прилика да разговараат со координаторот на Пратеничката група на ВМРО ДПМН Никола Мицевски, председателот на Комисијата за надворешни работи во рамки на Собранието Антонија Милошовски, Клубот на млади, се одржаа други работилници, дискусии, разговаравме и споделувавме искуства помеѓу нас со нашите меѓународни партнери, како до повеќе работни места во Република Македонија, како да подобри услови за младите, кои се оние позитивни европски примери кои ние можеме да ги научиме од нив, ги разменувавме искуствата и на вистина на крај сакам да заклучам дека како председател на Унија на млади сили на ВМРО ДПМН сум горд со тоа што успеавме да ја донесеме младината на Европската народна партија овде во Скопје и со тоа да поставиме на некој начин нови стандарди на младинската политичка сцена во Република Македонија.